време за последната тема во Македонија денес, посветена на младите, на средношколците. И еве овој разговор се надевам дека ќе биде еден убав поттик на она што, за оно што се нарекува средностручно образование. А знаеме дека може би бројката на млади кои што се одлучуваат за истото, барем во последните години е помала, но од друга страна имаме и такви кои што потоа успешно ги применуваат сите овие знања и постигнуваат и такако позитивни и убави резултати. Како што реков, се надевам дека овој разговор ќе ве мотивира, па и вие да донесете една ваква одлука и да се одлучите да бидете стручни, барем во одредена област. Моите гости во студиото ќе ни ги представат начинот на работа и успесите на Средното училиште Димитар Влахов во Скопје. Па време и да им посакам добри дојде во студиото. Со нас ово утро во Македонија денес Оливера Петрушевска, професор по македонски и турски јазик во училиште. Веднаш до неа Дарко Николовски, професор по македонски јазик во училиштето. И со нас е Деспина Конеска, ученик во Димитар Влахов. Ја гледаме и незината убава креација, која што беше и наградена и која што едно од поголемите успеси, ја да кажем и за неја лично, но и за ово училиште. Деталите во продолжение. Најнапред, добре дојдовте во студиото. Добро ве најдовме. Благодариме на поканата. На вистина ни значи што во овој период сите ни овозможивте да присуствуваме и да кажеме збор два за нашето училиште, кое што е средно, стручно, како што кажете во најавата. А зошто ни е важно? Важно ни е затоа што сме на само неколку дена пред првиот уписан рок во средното образование и знам дека многу девет оделенција, повеќе нивните родители сега мака мачат и нели, лупат глава што како каде. Јас само ќе кажам, нема време за размислување и не треба да се размислува. Патот води во средното училиште, кое што е на во локација веднаш до железничката станица на само централно подрачје во центар, аеродром и дека ќе го направат вистинскиот избор. Да, најмногу сакаме тоа околу на дел што го споменав, труките, односно стручното образование, може би не избор за најголемиот дел од ученици, но сепак се покажува дека потребни ни се вакви кадри и дека тие кои што ќе се одлучат потоа можат многу лесно да си ги применат своите знања. Ќе ги представиме ли начините на кои што функционира училиштето заедно со сите струки кои што ги нудите? Да, нашето училиште има многу убави занимања, профили. Сега ќе ги кажам јас сите оние образовни профили. Имаме профили со 4 години и со 3 години. Со 4 години ни се прехранен техничар, техничар-нутриционист, козметички техничар и графички техничар. И со 3 годишно трајање ни се млекопреработувач, естетичар за нега на раце и нозе, фризер. А имаме исто така и со 2 години, тоа е месар. Значи, сите овие занимања кои што ги споменавме се доста барани на пазарот на трудот. И оно што е многу важно, е која од овие струки што ги споменав да ја одберат, нема да погрешат, бидејќи многу е лесно да се вработат и бидејќи се барани, да, како што кажавме. Да, потоа да си ги применат своите знања и од тоа војнена да заработуваат. Да. Сакам и со Деспина само накратко, пред се сеќаваш ли дали беше лесно или тешко да донесеш одлуката дека сакаш да учиш една ваква струка? На почетокот ја статно знаев каде да се запишам, пошто мала ова го сакам да го работам, бидејќи кога ќе завршам со моето средно училиште, веднаш можам да најдам работа. Да, задоволна си од тоа што се случува кај вас на училиште. Да. Гледаме многу голема креативност. Драго ми е што ете дојде во ова издание. Ова беше нешто со кое што ти се представи на еден убав натпревар, така? Да, со голем број на учесници, а и доби награда. Еве тука можеме да видиме второто место го освои. Може ли еве накратко за Trash Fashion, за каков настан и натпревар станува збор и потоа за целиот процес како го изработуваше ти? Нашето училиште веќе долго време учествува на тој надпревар. Оваа година беше темата мода од иднината, на која требаше да се работи со материјали што може да се рециклираат. Како што можете да приметите, има цедења, мрежа, хартија, ланци, патент, на маската имаме стајано и сијалички, мрежа. Убаво и интересно, да, гледам дека било инспиративно за вас, но уште еве накратко како се тоа се изработува, имате свои ментори, свои професори, работите секој индивидуално или тимски, раскажи ни го малку ете тој што ние не го гледаме, нели? Тоа е тимот тројца, три ученички. Оваа година бевме јас, Валентина и Наталија. Добро. Под менторство на Елена Савевска, професорката. Да. Само Деспина кажа, значи дека веднаш по завршувањето нели на
на училиштето може да се најде работа. Тоа е една од предностите зошто да се одлучат девет оделенците на стручно образование наспрема гимназиското, затоа што со гимназиско си општо определен и веднаш потоа мора да размислуваш и за факултет. Тука не дека не можеш да се запишеш на факултет. Со тоа што имаш веќе диплома во раке, можеш да работиш, бидејќи ние имаме и теоретски и практична настава, што значи дека практичната настава која што еднаш до два пати во неделата наспрема теоретската и паралелно со теоретската настава се одбива, значи дека ние сме со подковани, веќе подготвени ученици да тие го дадат најдоброто од себе. Голем број од салоните, месарниците или пак онаму каде што работат козметичките салони и ги задржуваат учениците доколку во нив стекнат доверба и знаат дека тоа најдобро го нели демонстрираат со својот труд. А исто така што е многу важно што и Димитар Валков како училиште го нуди е проудноста вертикална и хоризонтална. Што да, значи дека да, што вертикалната проудност значи од трет степен можеш да се запишеш со на четврт степен и со тоа се стекнуваш со две дипломи. На пример, еве конкретно ќе кажам ако завршиш за фризер, стекнуваш диплома за фризер и паралелно тоа можеш да го работиш, а додека го работиш можеш да се запишеш и на четврт степен и да завршиш и козметички техничар. За една година веќе имаш две дипломи. И по завршување на четвртиот степен може да се запишете на било која високообразовна институција, веќе и фили желба. Да, а исто така може и по завршување на четврт степен и полагањето на државната матура да се запишете повторно на факултет. Значи не сте хендикепирани ако завршите средно стручно училиште, наспрема гимназиското училиште, повторно може да бидете директори, па наспрема тоа и големи менаџери и се разбира собственици на некоја фабрика за месо, фабрика за леп, козметичка куќа и слично. И така натаму, да, треба да ги тргнеме веројатно тие бариери кои што ги имаме спрема стручното образование, како што рековме, посебно заради тоа што потребни ни се вакви луѓе и вакви кадри. Точно. Вие споменавте праксата, може би клучниот, важен и изостовен дел од оно што е дел од вашите програми. Еве, гледаме убави резултати, ама генерално сметате ли дека се задоволни вашите ученици, сите оние кои што ќе се запишат во ово училиште од праксата која што ја добиваат, за буквално како рековте кога ќе го напуштат училиштето, веќе уште тогаш да се подготвени за процесот на работа. Па дури поработо. Да. Во однос на практичната настава нашите ученици се задоволни. Затоа што и во нашето училиште, тоа е многу важно да го споменеме, од минатата учебна година комплетно ни се реновирани нашите салони. Имаме комплетно опремен козметички салон со сите најсовремени апаратури што им се потребни на нашите ученици за заработка на ногти, маникир, педикир, исто така и фризерскиот салон и графичкиот, а од оваа година имаме една комплетно опремена просторија која што од новата учебна година ќе почне да функционира. Тоа е просторија во која што ќе има најсовремена опрема за струката прехранен техничар и техничар нутриционист и таму ќе можат да научат доста работи поврзани со здравиот начин на исхрана, со самото приготвување на храна, затоа што знаеме дека во денешно време храната е доста важна за нас, но не сите ние внимаваме што и како внесуваме во нашиот организам, а ние во нашето училиште, бидејќи нашите колеги се доста способени, ќе можат тоа да им го пренесат на нашите ученици и тие да можат утре да го примена тоа по завршувањето на средното училиште. Во однос на нашите ученици исто сакам да споменам, ова е само еден пример за успешност, бидејќи овде, како што може да забележите, има голем број на награди и ние не можеме тите да ги донесеме, бидејќи учествуваме на многу манифестации. Покрај оваа награда, морам да споменам дека имаме освоено и оваа година второ место за штант на образовното рандеву. Исто така имаме за лидер во струката, ученичката Сања Георгиева, исто оваа година освои награда. Истата ученичка има освоено и награда за најдобар есеј на манифестацијата Средношколски игри. Имаме за најдобра модна ревија на образовното рандеву. Имаме доста награди од спортот освоено, така да ако зборуваме, ќе треба уште долго да ги набројуваме. Така е, но нека ги споменуваме, пред се им честитаме, а потој за да бидат мотивација, нели, за оние знаматите кои што допрва ги чека тој период на години на средно образование, да ги дадеме сега и оние важни информации околу уписите, рековте само неколку дена до упис. Денес е среда, 13 јуни, 18 и 19 јуни се многу блиску. Тоа е првиот уписен рок кога ние веќе очекуваме
голема бројка на, на ученици пред Средното училиште Димитар Влахов. Ги кажавме причините зашто треба да дојдат. Се што им треба се свидетелство од 5 до 9 одделени, извод на родени и една голема желба да се биде успешен во животот. Тоа ќе го нели, добијат со струките, односно профилите кои што Димитар Влахов ги нуди на сите веќе ново запишани ученици. Се надевам дека ќе има убав интерес и дека ќе има уште успешни луѓе кои што ќе излезат токму од кај вас, за тоа сте задолжени сите како тим кој што допринесувате во нивниот образовен процес. Нека да пред крајот дестина да ја прашам, има ли што од сега веќе замисли што ќе прави тогаш кога ќе заврши со средното образование? Чувствуваш дека веќе ќе можеш и да работиш, а може би нели да студираш, тоа ќе биде твој избор. Како се замислуваш? Како една козметичарка. Она веќе е на пракса, презадоволни се во козметичкиот салон и сега е веќе трета година, уште една година, нели? Тоа не значи дека нема да и се сменат размислувањето како на нејзи на другите, па може и на високо образование да продолжи. Тоа не значи дека не може да биде собственичка на салон, високо образована. Да, морам да кажам дека и ние сме, значи, со завршено средно стручно образование, меѓутоа ние бевме во медицинската нели сфера, но тоа не се пронајдовме таму, тоа не нас спречи понатаму да ете се запишеме на високо образование, односно да завршиме професори, станеме од тоа што сме денес и да ги тераме младите и понатаму да го сакаат занаетот и да одберат нешто кое што навистина ќе им биде финансиски исплатливо. Да, и додека правевме афирмација, морам да кажам една лична случка, афирмација правевме на нашето училиште изминатиот месец и во едно од училиштата се запознавме со еден професор кој што рече јас имам завршено во средното Димитар Влахов и баш колешка негова исто по македонски јазик рече да, тоа беше најдобриот студент подоцна на филолошкиот факултет. Што значи дека не значи дека ако заврши средно стручно училиште не може да биде подоцна најдобар студент нели во групата. Токму затоа и ми е драго што денеска дојдовте кај нас во студиото за да ги презентираме сите овие убави информации па и успеси на вашите ученици. Сакам да го поздравам целиот ваш тим и професорски и сите оние кои што се дел од вашето училиште, нормално учениците. Се надевам дека ќе побудиме интерес и дека ќе поттикнеме многу млади да повторно си го оформат своето знаење. Така, ние сме голем позитивен и самото нели занатско образование тоа го наметнува, мора да бидеме креативни, позитивни и така позитивно ќе ги пречекаме на 18-19 сите ученици кои што ќе се одлучат нели да ни ја дадат нас довербата, а ние на нив знаењето и мокта. Ви благодарам уште еднаш многу за убавиот разговор. Благодарам. Да. Еве, на овој начин презентираме и потсетуваме дека стручното образование е такако убаво, а и важно, и дека произведува многу кадри кои што потоа на лесен начин можат да си обезбедат својата екзистенција, да ја покажат љубовта кон работата и да бидат успешни во сите овие сфери. Се надевам дека ви се допадна она што го слушнавте токму во овие минути. Пред сосема да се одјавам, ја ви месадам дека кој некаде ќе го погледнеме спортот, а потој нели она финална одјава за нашето денешно утринско дружење. Ракометната репрезентација